Музика. Е. На почетокот ќе ви прикажеме една необична екзотична капа. Ова е најнов модел на капа против зарек. Ја донесоа нашите модни диктатори, кога одејќи кон Западна Европа, заталкаа во Источна Азија. Благодарам. А вториот модел што ќе ви го прикажеме вечерва е една интересна барета. Гледате? Кога нашите модисти открија дека поговорката „чизмата ја чува главата“ не е точна, ја моделираа оваа баретка како идеална заштита за поминување под балкони, од каде што може да ви падне саксија или уште полошо вреќа со ѓубре. Благодарам. Моделот што ќе го видите сега е изработен специјално за рибарите. Го нарековме камелеон, затоа што е идеален за криење во гранките на врбите од каде што може да се фрла оршата, под претпоставка под врбата да има река, во реката да има вода, а во водата се разбира да има риба. Благодарам. Одиме понатаму. Сега ви прикажуваме една маица која беше најголем хит летово. Направена е од лесна памучна ткаенина, со прерамки и ер-кондишн од страните, а основна карактеристика за оваа маица е што се носи само таму кај што е многу жешко. Благодарам. Следниот модел, драги гости, драги посетители, е направен по порачка од зелените. Да, го нарековме подвижна корпа за отпадоци и се надеваме дека многу ќе придонесе за заштита на човековата средина, со што Југославија ќе може да се кандидира пред УНЕСКО како држава во која владее еколошки рај. Благодарам. Е, овој модел што ќе го видите сега, најмногу ќе ги израдува оние што боледуваат од лумбаго, ишијас и ревматизам. Медицинската вредност на овој модел е што обезбедува 100% заштита под претпоставка нешто да не ве фркне в глава. Да, благодарам. Драги посетители, движењето за мир во земјата, мир над земјата и мир во воздухот е инспиратор на овој модел јакна. Благодарам. Што нагалено ја нарековме Маре, Маре по креаторот што ја дизајнираше, а колку љубители на мирот има во нашата земја, најдобар доказ е што веќе ни се порачани преку милион вакви парчиња. Да. Ова беше се, благодарам. Да, што велите? Мене, освен оваа колекција, ме интересира што може ние да видиме по ова. Што е, по оваа колекција сите југословени ќе го носат следниов модел. Благодарим.